Намалување на листата на деца кои што чекаат да бидат примени во градинката и проширување на капацитетите на детската установа е бенефитот од донацијата од германската амбасада, која што чини околу 5000 евра, а е спроведена преку Фондот на мали проекти на германската амбасада. Германската амбасадорка Кристине Алтхаузер во посета на кочанската градинка Павлина Велјанова, објект Ѕвездички, за да се увери во реализираниот проект. Der Anlass heute. Денеска е поводот нашата донација од Фондот на малите проекти на германската амбасада. И за таа цел би сакала да ги поздравам и да им честитам и на директорката на градинката и на персоналот кој што толку добро се грижат за дечињата, а ние со оваа донација успеавме да овозможиме повеќе дечиња да бидат примани во градинката, бидејќи тоа беше проблемот со кој што се соочуваше градинката кога аплицираа. Јас како љубител на ориз сум многу среќна што денес за подарок добив еден земјоделски производ токму од овој регион, од Кочани. Вклучува купување на опрема од 50 масички, 50 столчиња и 50 креветчиња со душечиња. Вредноста на овој проект изнесува 4644 евра. Бенефитот од овој проект најмногу го почувствуваа вработените и децата од општина Кочани, заради тоа што се унапреди воспитно-образовната работа со децата од предучилишна возраст и се збогатија условите за проширување на капацитетите и се намали листата на чекање на деца кои што чекаат да се вклучат во програмата за рано учење и развој. На средбата, градоначалникот Димитровски и амбасадорката Алтхаузер разговарале и околу инвестициската клима во општината, а после градинката посетија и две компании во Кочани, кои што имаат директни стопански врски со Германија. Имавме конкретни разговори, солидни разговори околу целокупната соработка на Република Македонија, односно поточно Кочани, со германската амбасада, во делот на стопанството, кои се компании кои што имаат можности за соработка помеѓу општината Кочани и германското стопанство. И еве, конкретно сакаме да се заблагодариме уште еднаш на донацијата која што ја дадоа од германската амбасада за оваа наша градинка, за Клонот 2, во столчиња, во креветчиња, и уште една, значи, благодарност и од нашите најмлади сограѓани и од мене како градоначалник. На крајот од посетата, дечињата од големите групи приредија кратка приредба за гостите, а со песнички ги почестија и децата од помалите групи.